мислиме дека државата треба многу повише да се концентрира на колективното, посебно на економските права на колективното, не да се остави индивидуата сама. Државата е еден вид, како да кажам, треба да биде систем кој што ќе се грижи, нели, за колективот, а не да биде систем кој што ќе го растура колективот на атомизирани онака единки кои што на улица ќе бидат како секој сам за себе. А овака само на кратко, значи, ако околу тоа, нели, еве, вие спомнавте за патриотизми, национализми и така, такви работи, значи, ако го отворите сајтот на Левица и го погледнете нашиот статут, убаво ќе видите дека левиот патриотизам како идеологија е ставен во нашиот статут, и тоа е од последниот овој пленум што го имавме или конгрес. Како што има другите партии, чак и на страната на Википедија, ако отворите, еве, може истото да го видите. Така да, патриотизмот апсолутно не излегува од левичарството. Тоа е една либерална теорија дека, не знам, социјална основа, социјален патриотизам да го наречеме. Борба за Секако, ама борба и за национални права. А не на етничка основа. Ама, како да ви кажам, етничка, никако на етничка, ама на национална, да.